Живко Трајкас е дел од фолклорната група од Куманово. Групата број 40 членови, сите се над 64 години, но една од најдобрата во Македонија. Трајка игра во играорна од својата 16-та година. Денеска во силна трка со останатите фолклорни друштва од Македонија за победа на денот на 70 години постоење од пензионерското здружение на Македонија. Не, години не се важни, ама се осеќам ко на 18 години. И како така тајнава за 18 години? Тајната е убав живот. Да си го подредите како што ви одговара. И како е еден совет за нас младиве да си го подредиме? Прво да си се сакате себе, па после сите други. А играње ве одржува во добра форма? Да, да, тоа два пати неделно и со полна енергија. Од друштвото велат, третата доба од животот е убав период. Децата по своји патишта, а ние со позитивна енергија продолжуваме напред. Старостна од 64 до 90. Има 78, има 80 години. Во добро, еве го позади мене, хае, еве го, дечкото 78 години има. Да, еве го, 80. Колку години имате? 83. И играте? Играм. И како е? Одлично, супер. Да. Нека даде Господ сви како мене, сви овие моји колеги. И како се одржувате вака во добра форма? Одлично. Тренирамо. Манифестацијата се одржува под покровителство на Министерството за култура и има поддршка од градот Скопје. Фолклорните реви навистина се особено популарни меѓу пензионерите, бидејќи тие се традиционално обележи на третата живота доба. Оваа ревија е и убав повод пензионерите од сите градови во Република Македонија да се дружат меѓу себе, интензивно да комуницираат и да им го пренесат на младите генерации своето искуство. Соработка која се базира на меѓусебен договор и взаемно учество во реализација на разни програми и активности кои има за цел остварување на поквалитетен живот на пензионерите. Денот на пензионерите го одбележа и убавите стихови од старата битолска песна.